Денес почнува летната школа по гитара. Учесниците масовно се подготвуваат за заедничкиот концерт кој ќе се одржи во понеделник во амфитеатарот со почеток во 21 часот. До сега има пријавено 48 учесници, а за сите оние кои сакаат да бидат дел од овој концерт, пријавувањето трае до понеделник. Започнавме со тридневната летна школа за гитара. Можам да кажам дека навистина срцето ми е исполнето кога ќе видам таков број на дечиња, на деца, на студенти, на средношколци кои се заинтересирани за овој настан во рамките на Струмица Опен фестивалот. И навистина можам само да ветам дека во понеделник на 8 август од 21 часот ќе имаме прекрасен концерт од овие прекрасни дечиња. Да напоменам дека имаме пријавено точно 48 деца, меѓутоа нема да свират сите, бидејќи тука има дечиња, ученици кои се почетници, кои се малку понапред од почетници, но не се дојдени до тој степен за да можат да свират на таков вид на концерт. Летната школа по гитара и годинава нуди добра забава и многу дружба. Покрај класичната, љубителите на овој инструмент ќе свираат и македонски народни песни. Ќе биде навистина интересна програмата што ќе ја слушнеме на концертот, бидејќи ќе нема да има само класична музика, туку ќе има обработка на македонски народни песни на гитара, ќе има обработка на македонски евергрини, ќе има обработка на рок песни. Исто така од оваа година новина е што ќе имаме и други инструменти, значи ќе уклучиме и виолина, флејта. Така да навистина ќе биде интересно за луѓето кои што сакаат да слушнат добра музика. Летната школа за гитара се одржува трета година по ред, како дел од најмасовната манифестација во градот, Струмица Опен фестивал.